Секодневно, във вашите джебове може да найдете по някои си 100 динари, кои попиват да ги користите от аспект на луксус или задоволство, него на потреба. Зато остана опрашението, дали правилно ги трошите вашите пари? Що можете да направите по-различно? Пример, кога си в кафич и пиеш кафе, кога му решиш да си го направиш дома, не зборам ако си излегло с намера да пиеш кафе, току уния момент, кога пиеш кафе в кафич, защо не можеш да дочекаш да стигнеш дома. Или кога си оно тип, кой оди да уплати ливче в кладилница, секой ден, надевайки се дека една шке погоди, а колко пари ки изгуби пред тоа, тоа не е битно. Ако си пушач, знаеш дека уште от моментот, кога ќе станеш сабалја, не гледаш кај гледаш, ама цигарите знаеш точно каде ти стојат. Ако во случај немаш, веднаш одиш да купиш, зашо без нив не можеш да преживееш. Или во најлош можен случај да си токава мрза, да те мрзи да се вратиш дома со автобус и ако имаш слободна, па платиш такси, а школото ти е на една станица дома. Зошто би го правил ова? Кога тие 100 денари може да спасат нечиј живот, на 2 април, во дом на Арама, од 19 часот, Црвен крст организира хуманитарен концерт со цел да се помогне на самохрана мајка со 3-годишен син кој се во тешка финансиска состојба и сите средства за преживување ги добиваат од своите соседи. Ке настапуваат Energy Band, Никола Белковски, Бозо Доневски, Иван Айнштейн, Јосиф Христовски, Екцес и Деви Блек. Твоите 100 денари можат многу да сменат. Помогни ни, само ти можеш.